Гледач ме прашува, вика: „Мечка, брат, што си ти?“ 62 деца изгореа во дискотека во Кочани. Имаме премиер на владата кој што вика дека, иако во негово време изгореле децата, вика, гордо се шетал со крената глава низ Кочани. Низ Кочани со крената глава. Да, тоа го изјави. Психопат. У Кочани го изјави тоа. Имаме луѓе кои што биле жртви на овој систем и нивните родители се жртви на овој систем. Родителите се жртви на овој систем. Нивните најблиски страдале. Тие му беа на митинг во Кочани. Имаме луѓе кои што ги изгубиле нивните блиски заради немарност на оваа држава, заради немарност на полиција, на влада, на било кого, на неспроведување закони, и ја бранат оваа влада и претседателот на оваа влада. И шо ја ако сум погласен? До гласноста? Не. Вчера погина човек на автопат, на експресниот пат Штип-Кочани. Нова жртва, уште еден. Секој месец има по две жртви на тој пат. Се пукаа во Куманово. Нема ништо. Палат коли, пожари, никому ништо. Се заборава за два дена. Онде ги трујат, Вардариште дома им чади и не излага да протестира. Тито бил крив што ја отворил Вардариште. Добро. Еве, ние не сме у право, ќе се ќутиме. Терајте.